Улицата Солунска во потекот под Камен мост, каде изминатите месеци се врше инфраструктурни зафати, доби нов асфалт. Се става вториот слој на асфалт, се работи за над 700 метра асфалт и мислам дека тоа за ден-два ќе биде завршено. Значи, како што знаете, овде имавме и интервенции во подземната инфраструктура, менувавме водоводна мрежа и така натаму. Веднаш после ова, штом завршуваме овие денови, значи овој дел од сообраќаницата ќе го ослободиме и веројатно ќе има пренасочување на други улици каде што исто така ќе интервенираме. Значи за скоро ќе се префрлиме на улица Струшка. За ден-два, штом се заврши овде, одиме на улица Бистра. Исто таму знаете дека таму го промовиравме новиот начин на поставување на јишници, значи ќе продолжиме со асфалтирање и се разбира улица 9 и останатите каде што интервенираме. Интензивно се работи и на другите локации. Таму се уште не е подготвено се за асфалтирање, но интензивно се работи, бидејќи сме свесни за целата оваа гужва која што се прави во сообраќајот, но релативно, знаете како тоа мора така да биде. Убеден сум дека за кратко време и таму ќе завршиме се и ќе видиме во можност да асфалтираме. За улица Цар Самуил исто сакам да ви кажам, штом завршиме значи со делот на инфраструктурата, веднаш се префрламе таму и тој дел од централното градско поражје практично ќе биде способен за сообраќај. Значи до тогаш уште еден апел до сите возачи, до сите граѓани за трпението, благодарност и исто така апел за уште малку трпение додека ги завршиме сите активности. Во неколку делови од градот, онаму каде што има зафати на улиците, сообраќајот е пренасочен по други сообраќајници.